Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Сега веќе поранешната техничка министерка за труд и социјална политика Рашела Мизрахи е разрешена од страна на Собранието на Република Северна Македонија. Со ова Собранието, како што доликува, го заштити Уставот, интересите на граѓаните се одбранети, обезбедена е интеграцијата во НАТО и ЕУ и европската перспектива. Но со разрешувањето на Мизрахи, одбранети се интересите и на стечајните работници, истите оние за кои таа даде негативно мислење и заедно со Владимир Ѓорчев не дозволуваше да се прошири опфатот на стечајци кои добиваат месечен надомест. Република Северна Македонија е држава во која сите се еднакви. За сите непочитувања на Уставот, на меѓународните договори, на злоупотреба на институции во партиски цели, мора да има и има одговорност. Иднината на земјата не смее да биде заложник на извршители кои сакаат да го спречат напредокот и да ја загрозат сигурноста, односите со соседите, членството во НАТО и ЕУ. Сите членови на владата мора да ги почитуваат Уставот и законите и мора да работат во интерес на граѓаните и државата. Техничката влада има мандат да обезбеди фер и демократски избори и фокусот на сите треба да биде во оваа насока. Нема враќање назад. Продолжуваме напред. Повелете прашање.